Добровечер, храбри луѓе. Јас знам дека овде сме собрани како граѓани, како Македонци, како Албанци, како Турци, Роми, како сите граѓани на Република Македонија, како граѓански активисти, како членови на партија на ВМРО-ДПМНЕ, како луѓе кои политички не се активни, но сме собрани со една единствена мисла и со еден единствен став, дека сето ова што хунтата ни го прави денеска е противзаконито, против секоја човечка и етичка норма, против достоинството на нас како граѓани. Таму, помеѓу затворените со лажни обвиненија, покрај политичките активисти, јавни личности, се и мнозина наши браќа и сестри кои единствено си ја сакаа Македонија не помалку од тоа колку што ние ја сакаме. Ние нема да ги заборавиме, како што овој грев нема да им го заборавиме на хунтата која го лажеше сопствениот народ дека демократски ќе владее, за сега да гледаме терор, да гледаме насилство, да гледаме уништување на човечки судбини и животи. Нема да не исплашат. Нема да не исплашат, како што нема да ги исплашат ни тие кои останаа и вечерва дома. Но се надевам дека ќе станат и ќе дојдат утре со нас тука. И во идните денови, бидејќи стравот мора и може да се победи. Не може да не исплаши хунтата на власт со своите недемократски средства. Овој народ издржал и потешки искушенија. Ќе го издржи и ова. Народот можеби ќе одмолчи во еден период, но нема да заборави. Како што нема да ги заборавиме нашите луѓе, така нема да им го заборавиме ни нивното зло и злоделото. Ве молам да го поздравиме претседателот на ВМРО-ДПМНЕ, господинот Никола Груевски. Јаничари! Јаничари! Ви благодарам, драги браќа и сестри, за македонската поддршка која ја имате денеска. За тоа што на сите нас ни значи нашата татковина Македонија. Знам дека на тие кои го тероризираат сопствениот народ, ништо не им значи оваа држава. Очигледно е дека покрај недостатокот на патриотизам, имаат недостаток и на човечко чувство, на етичност. Тоа е нешто најдолно што еден човек може да го има кај себе, да нема човечност. Не знам дали да ги жалиме или да ги плачеме, но ќе ве повикам на храброст максимална во спротивставувањето на тие луѓе кои се нелуѓе, на хунтата, на Заев, на неговите платеници. Ќе ве повикам на храброст и вас кои сте дома. Нема потреба да седиме дома. Треба да ја покажеме и нашата човечка димензија кон сите наши браќа и сестри кои се во затвор, токму обвинети од оваа хунта неосновано, со измислени обвиненија. Затоа што тоа што денеска го прават ним, утре ќе посакаат да ни го прават на секој од нас. без разлика на нашата национална или верска припадност. Ние сме граѓани на Македонија и ја сакаме Македонија. Неизмерно ја сакаме. Со таа мисла за татковината, за љубовта кон нашата татковина, ве повикувам и утре во 18 часот повторно да дојдеме тука и да се собереме, да дадеме морална поддршка на сите затворени, бесправно затворени, да дадеме поддршка на ВМРО-ДПМНЕ, на политиките на Македонија, на политиките за Македонија, за сите нас, за нашите идни поколенија. Бидете живи и здрави и се гледаме утре повторно тука.